Somine v studiju, to je čovjek koga ja poznam, ajde da ne kažem koliko decenije, Pece Grujevski, poradešen novinar, direktor na Mlad Borec od 80. godine, svega toa za mnogobina što ne gleda, čim se čini kako prastara nekako bila to. Da, sa tako dubao vreme. Tako je. A potoa so poveće decenije staž vo sindikatite na Makedonija. Bevte desetina godini portparol на Сојузот на Синдикатите на Македонија, но два мандати генерален секретар, а потоа и председател на УПОС. Практично до декември лани бевте вие председателот на Синдикатот УПОС. Пеце Груевски, добро утро. Добро утро. Јас сакам да ве повикам, бидејќи сега сте пензионер. Така. И сега можам со вас да ги разговараме, работите баш од позиција на човек кој што го гледа ова сето што се случува околу актуелни штрајкови. Предпоставам, ем со едно огромно искуство, но истовремено и со една независност во тоа како ги оценува, како се оценуваат сите работи. Да ве прашам генерално, вчера, еве, прекина штрајкот на еден начин кој што е прилично неочекуван, како што се објави и така натаму. Што е вашата генерална оценка за ова што се случи во изминатите, да речем, две недели врзано за штрајкувањето на УПОС? Добро, прво сакам да се благодарам што ме поканивте. Секогаш со задоволство зборувам за синдикатот, независно дали е официјално, неофицијално, со членови на синдикатот на УПОС, со други членови и така натаму. Мислам дека сите овие години ми даваат за право да можам компетентно да разговарам за некои работи. Ги гледам со една со реални очи, да кажам, сите овие работи. И сега актуелен е штрајкот на СОНК. Има прво да се оградам една изрека, односно едно непишано правило во кое се вели за било кој синдикат може да зборуваат само членовите на синдикатот. Навистина, работна синдиката е јавна, меѓутоа, ние не можеме да кажеме вака да прават, онака да прават, каде ви се парите, зошто ова го направите и така. То можеме само да си коментираме. И во таа смисла... Со други зборови, на крај синдикалците са самите тие кои што така, решават, треба да што одлучат, прават да, и ќе да решат. Мислам дека тргна од почеток на погрешни насоки, не сакам да ме сватат колегите од СОНК погрешно. Мислам дека штрајкот е последно средство на синдикална борба со кое на работодавачот треба да му се зададе удар. Во јавноста се појавија разни коментари дека требало да прекинат, требало жолти ленти да носат и така натаму. Ние во просудство сме штрекували 60 дена, па никој не бе забележувал, а па не со ленти. Значи, штрајкот е сериозна форма на искажување на незадоволство на работниците и од тој аспект е ОК. Меѓутоа, мислам дека не се искористија предходните механизми кои ги дава законот за работни односи. Тоа е главната забелешка, бидејќи овде кабили председателот на синдикатот во неколку наврати и од ССМ, и од УПОЗ, и од СОНГ, сите прошетале зависни, независни и така натаму. Се чини дека некако впечатот дека пребрзо се влезе во овој штрак, само од 2-3 дена од како се утврди минималната плата, а рокот е сепак 6 месеци за скалирање на сите други. Како да се сакаше да се тргне на тоа, јаким неделко вели, да, ама ние чекаме со години за тоа и така, немавме веќе нерви. Дали тоа може би е малку избрзано целата таа работа, заради која и на крајот и произлегува сите овие проблеми? Јас општо би кажал. Значи, да се дојде до штрајк, треба да се искористат сите форми предходно и на притисок и на синдикална борба. Преговори, да се разговара, да се вложи голема енергија да не дојде до штрајк. Бидејќи штрајкот не е успех ни за работодавачот, ни за синдикатот. И после штрајкот вие пак мора да седнете на преговарачка маса. Да. Значи, непотребно ќе биде се тоа направено. Е сега, генерално кажано, има еден дефект во нашиот систем, воопшто, ево, штрекот кој ние го организиравме. Значи, синдикатот кој ќе најави штрека, работодавачот, дали е тоа владата или приватник, не е битно, треба сериозно да го свати. Да почне да преговара, да ги викне синдикалците. Ние да речеме... Добра, ама што е право, оваа влада прилично време троши на преговарање со синдикатите, ако стојам да задалежам. Тоа сакам да кажам. Меѓутоа, ево во штрековите, од минатото ќе кажам, кога ние сме се обраќале, има закон за работни се предвидува рок на помирување. Не ве регистрират, ние сме барале да седнеме на преговарачка маса и да разговараме. Почнува штрајкот. Воопшто нема никаков диалог. 60 дена да се штрајкува, се зборувам за штрајкот на УПОС, а ни влакно не му фали на министерот за правда, јас не можам да го разберам. Овдека имаше диалог и мислам дека, реков, затоа се тргна работа на погрешен колосек. Ево уште една аномалија. Штрајкот е ставен во мирување.
нема, законот за работни односи не предвидува штрајк во мирување. Тоа беше предвидено со стариот закон од бивша Југославија, штрајк во мирување. Се прекинува. Чекайте, заради ова сега што се влегува во посредување и така натаму, не е возможно да се стави во мирување? Нема, во закон за работни односи не стои такво нешто. Меѓутоа, добро е што сепак се, ќе се седне пак на преговарач. Не требаше ли тоа да се направи пред да се стигне до дека со посредници и така, ако веќе? Така. Мислам, има некаква логика повеќе тоа. Затоа има и предупредувачки штрајк. Еден ден и работачот ќе види дека сте сепак силни и сепак мора да седне на преговарачка маса. Затоа ние ова година синдикатот во кој бев доскоро претседател направивме по 2 сати предупредување. Значи и кај нас стоеше опцијата штрајк. Меѓутоа одевме скала по скала, чекор по чекор. Сега едно од следните поголеми прашања е кој ќе надомести платата на луѓето што штрекува. Се појавија различни објаснувања, те вака се читало, те така се читало законот на еден начин штрекувачите и синдикатот, на друг начин владата. Што е вашиот став? Актуелно прашање тоа и мислам дека јавноста не ги знае работите. Ево ќе кажам што е. Тоа е дефект на законот од 2015 година во кое владата која го предложи тој закон му налага на синдикатот во за време на штрајк да плати. Тоа е абсурд. Значи, со закон за работни односи владата не може да му наложи на синдикатот како ќе се однесе. Друго, ние немаме богати синдикати. Добро, ама тоа сега стои во законот како задолжение. Стои, меѓутоа, морам да ви кажам, не било за. Да, мислам, може да е право, не така треба да, да се тргне. Ајде сега да предпоставиме. Ако се штрајкува 60 дена, може ли да се напиши, ако штрајкот трае повеќе од 60 дена, пола од платата ќе ја плати државата, а пола ќе плати организаторот. Значи, не може законот за работни односи да му создаде обврски на синдикатот. Меѓутоа, зошто синдикатот тоа не го преговара за промена на тој закон? Може би тоа има повеќе мислам дека е пропуст, за... да, пропуст е на синдикатот. До сега, меѓутоа, мислам дека и кога се носеше синдикатите, не реагиравме многу, сметавме дека нема да дојде до таква ситуација. Меѓутоа, се случи. Во 2015 година, кога штрекувавме правосудството, судскиот буџетски совет го примени тоа и ги казни штрекувачите. Меѓутоа, ние имавме, да речем, условно по наоднеси погодност, што во нашиот закон за административни службеници стои дека за време на штрекот се платјат придонесите работавачот на минимум и 60% од платата. Значи 40% им беше закината. Според вас сега кој треба, без разлика, добро е, не, кој сега треба да ја плати? Значи, ево, пак ќе кажам на нашиот пример. Ние и во 2000 година, кој имавме штрајк од 80 дена, исто во правосудството, дадовме по една плата од солидарниот фонд. Имавме тој пари, фонд постои, тој постои фонд и сонки има и така натаму. Да. Меѓутоа, они треба да се одлучат дали ќе им дадат, колку им е закинато, дали ќе им дадат некоја помош. Ево, во 2015 пак, односно 2016 година, им дадавме по 50 евра помош. Меѓутоа, после успеавме од владата да им ги вратиме парите, бидејќи штрекувачите беа неправилно казнете. Не им беше издадено посебно решение и тука грешка во чекори ги фативме. Меѓутоа, сега, доколку работавачот, министерствата, одат на таа варијанта да го применат, законот да им се закине дел од платата или цела плата, тоа не знам како е, мора да водат сметка да не се повреди постапка. Значи, секој штрајкуваш мора да добие поединечно решение со право на жалба од 7 дена. Да, знам, ама кога директорите на институциите прават списоци за тоа кој штрајкува, синдикатот вика, еве, притисок се прави, не попишуваат. Мислам, веројатно има и притисоци, така, тоа секако. Нормално, неско, никој нема да се разбира. И работодавачите прават, но како инаку пак да се направи список на тие кои штрајкуваат, ако не се идентира целата. Значи, работодавачот е должен за време на штрајкот да води евиденција и ние нормално го сваќаме како своеведен притисок, бидејќи има многу луѓе кои се плашат и да излезат на улица да протестираат и така натаму. Меѓутоа, мора да се води евиденција. И друго што сакам да кажам, штрајкот не е играчка. Штрајкот е организирана форма. За време на штрајкот морат луѓето на работни места да седат, а не да одат во кафани, да пијат, да одат на пазари и така натаму. Значи, синдикатот тогаш ја превзема улогата. Друго, во однос на штрајкот има уште една аномалија. Во закон за работност стои околу тоа што ќе се работи за време на штрајк. Работавачот предлага
кои се нужните работи кои треба за време на штајк да се изведуваат. И ќе каже. Значи тоа треба да се договори, значи. Така, и да договори со синдикатот треба да така, да. Меѓутоа, досега ниту еден работодавач додека се штрекувал, тоа не го направил. Mm-hmm. И затоа доаѓаме стално во некој судир, дали треба да биде заклучено, дали треба децата да се примаат, дали во судот ќе се издаваат потврди и така натаму. Добро, ова е прилично чувствително бидејќи се работи за деца. На крај од другата страна стојат средношколци, основци и град деца кои што на крај нема како да оти сега јас разбирам штрајкови во не знам е во матично да речеме дека ете 5 дена ќе ви задоцни уверението за не знам што не е и така доцни веројатно 50 дена. А сепак да ве прашам Пеце Груевски, бидејќи имате долгогодишно искуство и така натаму свесни сте за политичкиот систем како функционира и така натаму, има ли партиска вмешаност во штрајкувањето? Па јас генерално би зборувал, работодавачите, политичките партии сакаат да имат влијание во синдикатот, која повеќе, која помалце. Ево, конкретно ќе кажам, на нашиот синдикат во 2016 година, кога беше мојот повторен избор, имавме директен атак и упад кој да биде председател во синдикатно пост. Оти на партиите добро им доаѓа сега, јасно, ако за дома да стои свој партија, човек, така. Некако бидите опозицијата одамна најавува дека мај ќе биде месец на протести, еве вчера, завчера дадоа и покана за воредни избори, повторни така натаму, и сега обвинувањата се и на тие страни. Секогаш на штрајкот се дава политичка димензија, затоа синдикатите мора да водат сметка и да бидат дистанцирани од политичките партии. Едно да знаеме, секоја политичка партија која е во опозиција е најдобар пријател на секој синдикат. Меѓутоа таа партија која ќе дојде на власт го заборава во истиот момент синдикатот и ветувањата кои ги дале. За крај Пеце Груевски, бидејќи веќе сме и на истек на терминов, јас морам да кажам дека јас памтам многу од овие политики во македонски и така натаму, не сум видел така интензивни, а истовремено и преговори кои дадоа резултат. Сојузот на синдикати на Македонија избоксува разни работи кои што со години беа од минимални плати до скалести покачувања, до недела неработен ден и така натаму. Како ја оценувате состојбата во моментов помеѓу синдикатите, оваа власт, воопшто целата таа атмосфера? Да, значи власта, односно владата, е работодавач на работените во јавниот сектор. Морам да кажам дека со промена на власта дојде до унапредување на социјалниот диалог. Ево конкретно за нашиот синдикат ќе кажам, после 25 години конечно потпишавме гранскиот колективен договор, утврдивме право на регрес за годишен одмор, потпишавме 40-тина колективни договори на ниво на работодавач каде ги унапредивме правата, јубилени награди, можност за 13-та плата и ред други работи. Значи би бил некоректен ако кажам дека нема унапредување. Меѓутоа, за добар социјален диалог потребни се двајца партнери. Ние имавме и проблеми во некои синдикални организации и многу зависи од самиот работодавач како гледа на вработените, на улогата на синдикатот, односно дали ја познава проблематиката, дали знае што е колективен договор. Ние имаме работодавачи кои што нема појма што е колективен договор. Во една институција ми га морали да потпишеме колективен договор. Колективниот договор е добра волја на синдикатот и на работодавачот и најдобро е правата од работен однос да се решаваат со колективни договори, а не со закон. Во законот да се утврдат основните права кои ги има работникот, а да се доуредат, односно да се уредат со колективни договори. И во судски постапки дојде време кога веќе во 10-та година уназад, во судските постапки му се дава предност на она што е подпишано во колективниот договор. Значи, социјалниот диалог е унапреден, треба уште да се унапредува. Ова сега, за крај да ве прашам, посредување кое што сега ќе се случува во наредни 5 дена, па потоа уште 10, па потоа уште 10, ако дојде, мислите ќе даде резултат? Што ви се проценките вака од страна гледа? Мора да даде резултат. Мислам, не оти владата понуди 12%, сега синдикатот бара своји некакви проценти и така натаму. Каде ќе се најдат? Ќе мора се попушта, што ќе се прави? Значи, кога се влегува во штрајк, на некој начин кој ќе преговарате, пазар. Ево, јас само ќе дам еден пример во 2002 година, кога синдикатите од јавниот сектор во сосема штрекувавме за поголеми плати. Отидовме со барање 30%, што знаевме дека е абсурд. Не може ни една влада. Што вика црбите, тражиш вола да добиеш пола. Тако е. Е сега, а ние интимно рековме вака, меѓу нас, по 20% не одиме. Значи, ќе бидеме тврди. Дојдовме до 15% на преговори, тогаш премиер Љупчо Георгиевски дојде во синдикат, првпат влезе,
до тоа што не игнорираше, и му кажавме дека не се погодивме за 5%. Пресметавме на само место колку се платите и подадовме рака и штрајкот се заврши. Значи мора да се заврши, мора и едната страна и другата пожелта. Јас затоа реков уште на почетокот без намера да навлегувам во ингеренциите, во правата на СОНГ, мора да знаат дека не може секое барање максимално да се искористи. Значи секој пат мораме да водиме сметка и за потребите на работодавачот. Бидејќи колективниот договор не е само права за вработените, туку и обврски. Така. Пеце Груевски, поранешен долгогодишен синдикалец, од неодамна во пензија синдикална, да кажам, не цели неколку месеци. Благодарам за ова ваше инсайдерско, да кажам, коментирање и гледање на работите околу актуалните состојби со синдикатите и штрекувањето во Македонија. И јас сакам само да искористам приликава, задутре е 1. мај, денот на трудот на сите така трудници, да им го честитаме и да посакаме да добро да живеат во оваа држава од својот труд. Така е. Благодарам и тоа е добро, баш добра прилика да се подсети на тоа.